Матичните лекари наскоро нема да добијат поголема плата, односно покачување на капитациониот бод кој сега изнесува 63 денари по пациент. Наместо очекуваните 90 денари капитација, Министерството на матичните им нуди преговори за нов модел на плаќање на приватните амбуланти и ординации. Во тек се измени на Законот за здравствена заштита, во кој ќе се вметне подобар ефективен модел во плаќање и рамномерно покривање на регионите каде што има потреба од здравствени установи. Лекарите треба да имаат трпение сѐ додека не се најде најдобриот функционален модел кој што е во интерес на граѓаните и на установите. Ние сега сме во период на реформи во примарната здравствена заштита. Вели министерот за здравство Беким Сали. Ова не е она што матичните лекари кои неколку пати протестираа тврдејќи дека се пред затворање очекуваа да го слушнат. Ако нема покачување на капитацијата, тие наместо прослава на 7 април, Светскиот ден на здравјето, најавуваат протести пред владата. Најголемиот дел, значи, и сега пренесуваат дека луѓето сакаат да изразат револт, бидејќи не може со години, со години, значи, да нема за пари за докторите. Жално е стоматолог да има капитација 48 денари месечно. Жално е матичен доктор да работи 63 денари месечно по човек, а да пружите еден огромен број на услуги, но мора Советот економски, кој што е на ниво на влада, да види колкави дискрепанци има во однос на, нели, бензинот колку е поскапен, храната колку е отидена, струјата индустриска која што ја добиваме ние, која е индустрија во здравство. Досега матичните својот револт го изразуваат со еднодневен протест, при што примаа само итни пациенти, но не издаваа рецепти и не закажуваа прегледи преку Мој термин. Дали доколку не се најде итно решение со владата, на крај ќе страдаат пациентите? Ние работиме во лоши услови, пациентите тоа го чувствуваат и сега, а што ќе се случи понатаму, сигурно ќе има одраз, бидејќи оние ординации кои што ќе мора да затворат, тие пациенти ќе мора да бараат нови матични, можеби не во местото на живеење, можеби не во нивна близина, така да мислам дека сите ќе трпат, и матичните лекари и пациентите. Инаку, матичните лекари, освен покачување на капитациониот бод, бараат измени на Законот за здравствена заштита, со кој ќе им се овозможи полесно лекување на хронично болните пациенти. Потоа бараат стратешки измени со кои пациентите кои би биле заведени кај матичен лекар кој заминува во пензија, да може да биде префрлен на младите лекари, со што ќе се мотивираат и тие полесно да работат во една амбуланта.